Десетина млади ликовни уметници го сочинуваат тимот кој годинава учествува на ликовниот перформанс Арт Варијации во склоп на манифестацијата Петровденски конаци. Местото за нивно творење е кеот на Кочанска река, непосредно до Центарот за култура Бели мугри, кој е организатор на деветото издание на манифестацијата. Тие овде можат преку својот слободен израз да создаваат ликовни творби со различни мотиви и техники, со што се збогатува уметничката збирка на Центарот и на општината воопшто. Според организаторите на ликовниот перформанс, идејата веќе е прифатена и оваа активност станува редовна содржина на културната манифестација Петровденски конаци. Го правиме ова секоја година затоа зашто има интерес. Еве, ова е трета поред година во соработка со Центар за култура, со директорот Коце Стојменов и јас. Тоа е некоја наша идеја да направиме еден ваков вечерен перформанс. И еве, трета година поред успеваме, интересот е секоја година ист. Младите доаѓаат, луѓето прашуваат, ги интересира сликарството и така се дружиме. Најголем дел од учесниците на ликовниот перформанс инспирација наоѓаат во православните духовни традиции, поврзувајќи го творењето со одбележувањето на празникот на Кочани, Петровден. Освен тоа, има и апстракции, жива природа и пејзажи, што го свртува вниманието на минувачите. Оваа година мора да одиме на што подобар квалитет. Првата година, ајде да пробаме како тоа. Втората година да запазиме нешто, третата веќе и повеќе денови ќе бидеме во Кочани овдека и нормално дека квалитетот треба да биде поголем. Учесниците на ликовниот перформанс во Кочани ќе останат уште неколку дена за да ги завршат своите творби, кои потоа ќе бидат дел од јавна изложба за љубителите на ликовната уметност. Инаку, манифестацијата Петровденски конаци до својот крај го донесува настапот на рок групата Black Diamond од Бугарија, како и фолклорниот концерт на ЕСМА и ансамблот Теодосиевски, групата Dream Team со Маријан Коцев и Елена Велевска.